скал, исечени и расфрлани стебла околу пчиња е сликата во Скопско Конјари. Се копа песок од коритото на реката и масовно се сечат дрвјата на брегот. Веќе два месеци камиони и багери работат секој ден освен во недела и ги вознемируваат жителите. Овде во селото Горно Конјари се менува течението на реката Пчиња затоа што се ископува песок за сепарација. Мештаните и локалното население молат да не се прави еколошка катастрофа во нивното населено место. Мештаните секоја недела се собираат и протестираат на сред село. Гневни се и обвинуваат дека со раскопување на коритото на реката се уништуваат и онака лошите услови за живеење. Немаат исправна вода за пиење, иако имаат водовод во селото. Се плашат да не останат жедни. Ке имаме доволно последици, ке немаме вода за пиење, ке спадне нивото на водата, а ние од таа вода живееме. Значи, моментално имаме водовод, али таа вода не е технички исправна за пиење. Сега моментално, значи, користиме вода од нашите домашни бунари. Без вода за пиење, без дрва, без поле, без шума. Сето тоа се уништува, а ние ке немаме друг начин, сем да се иселуваме од тука, заради интереси на нечи компанији. Локалната власт се оградува од одговорност за еколошката катастрофа која се заканува на селото. Градоначалникот на Општина Петровец, Борче Митевски, порача жителите да тропнат на вратите на Министерството за животна средина и таму да побараат одговори за тоа кој дозволил да се ископува песок од Пчиња и зошто се сечат дрвјата на крај брежето. Од ресорното министерство пак молк. Ги побаравме, но не ни кажа зошто дозволиле багери и камиони масовно да ја уништуваат природата. Во меѓувреме, граѓаните дополнително предупредија, освен во Горно, раскопувањето ќе продолжи во блиските Средно и Долно Конјари.